Началничката на детското одделение, доктор Маргица Арсовска, апелира да се избегнуваат активности на отворено во периодите кога се чувствува аерозагадувањето. Во тој случај активностите да се изведуваат во затворен простор, по можност со прочистувачи на воздух. Препораките во зимски период обично кажувам на родителите, значи во време сега е најактуелно аерозагадување, значи во време кога ни е најзагаден воздухот да не престојуваат дечињата на отворен простор, кога ќе дојдат дома од градинка, од прошетка, ако мора нели тоа да оди надвор, значи обавезно да се измијат, да се измие лицето, да се направи една тоалета на носе, за да може, нели, некако да се заштитиме. Препораките се исти, значи здрава исхрана, избалансирана исхрана, урамнотежена исхрана се нешто што помага за имунолошкиот систем и за дечињата кои што се најранливи на овие вирози да се изборат како што треба и да помине се тоа без компликации. Препораките за престој на отворено да се сведат на минимум.